Универзитетот Гоце Делчев Штип денес промовираше нови 17 доктори на науки од повеќе области, а свечениот чин беше во свечената сала на ректоратот. Денеска присуствуваме на доделување или свечена промоција на докторските титули на вкупно 17 кандидати, од кои 11 се присутни денес, другите 6 ги земале во предходна постапка, но исто така ќе бидат промовирани. Имаме студенти од речиси сите кампуси и се надевам дека оваа пракса на зголемување на доктори на науки, збројот на доктори на науки и на високостручен кадар ќе овозможи унапредување и кај нас на процесите, бидејќи дел од нив се наши асистенти, наши вработени, и кај нас, но и на компаниите и институциите во кои што тие кадри работат. Новите доктори на науки ветуваат истражувачка работа и реален допринос во сферата на нивото работење. Мојата дисертација се однесува на ефикасноста на трихлороцетната киселина во третман на ХПВ инфекциите на грло на матка. Сите гинеколози во здравствените установи, без разлика дали се на примарно или секундарно ниво, може слободно да го применуваат и со тоа да се спречи и лекува инфекцијата на ХПВ на грлото на матка со ХПВ и да се одложи предизвикувањето на преканцерозни лезии, па и карцином на грло на матка. Доктор на економски науки при Универзитетот Гоце Делчев. Темата на мојата докторска дисертација се глобалните стопански текови и нивните примени, односно нивното влијание врз маркетинг каналите. Примената на мојата докторска дисертација во општеството би била многу голема, доколку секој од нас го свати значењето и она како маркетинг каналите влијаат на тоа да ни се поедноставува секојдневното живење. Маркетингот, односно денес да речеме дека дигиталниот маркетинг е најважната нишка преку која што всушност целиот бизнис сектор би требало да се грижи да го унапредува своето работење и во дел од мојата докторска дисертација беа опфатени делови, односно аспекти за тоа како социјалните медиуми би помогнале во тој аспект. На прашањето дали во државата нема преголема продукција на научни работници, ректорот Дејан Мираковски со следната констатација. Од знаењето никогаш не е многу, мислам дека можеме да имаме уште многу доктори на науки, кај нас не постои пракса во која докторите на науките се користат и во стопанството и во институциите што треба да се промени, бидејќи денешното време бара многу повисоки знаења од колку порано, и со намалување на работната сила и со поголем степен на автоматизација и новата индустрија дефинитивно тражи многу повисок и новите здравствени услуги бараат повисок степен на знаење од сите. Јас се надевам дека бројот на студенти на трет циклус ќе се зголеми и ќе стигнеме, ќе бидеме слични со развиените земји. Кај нив 90% од докторите на науки не работат во универзитетите, туку во истражувачки центри,